Почитувани медиуми, почитувани граѓани, задоволство е да се биде денес тука, на спортскиот аеродром Стенковец. Тука го проследуваме приказот на воздухопловите во рамки на вежбата Брз одговор 22 или Swift Response 22, најголемата воена вежба која што досега се реализирала во Северна Македонија. Брз одговор 22 се реализира во три региони, и тоа во Арктикот, Балканскиот и Балтичкиот регион, и во неа учествуваат околу 4600 армиски припадници од осум различни сојузнички земји. Северна Македонија, како домаќин на големата и сложена НАТО вежба, уште еднаш покажува дека нашите армиски капацитети се подготвени и оперативни да одговорат на операциите како и сите наши сојузнички армии. Вежбата во целост ги демонстрира капацитетите исто така и на тренинг центарот Криволок, каде што таму се одвиваат исто така вежби, а подеднакво важно, оваа вежба ги покажува соработката и духот на единството на Алијансата, бидејќи во неа заедно соработуваат и се надградуваат македонските, но и американските, британските, француските, италијанските, црногорските, грчките и албанските армиски припадници. Ваквата колективна подготвеност и интероперабилност го прави НАТО најсилниот сојуз во модерната светска историја со трансатлантски димензии. Денеска, будно следејќи ја состојбата во Украина, гледаме зашто оваа подготвеност е и повеќе од неопходна. На оваа вежба и претходеше уште една вежба, Блесок 22, каде пешадискиот баталјон беше оценет со високи позитивни оценки. Овие оцени укажуваат дека сме подготвени да дејствуваме заедно со нашите сојузници согласно единствените стандарди, дека сме спремни за заедничко делување во справувањето со современите предизвици и безбедносни закани. Ја поздравувам посветеноста на нашата војска, после полноправното членство и најбрзата воена интеграција на земја членка досега, армијата продолжува со забрзани чекори да се усовршува. Ова е една од најважните придобивки на сојузништвото во НАТО. Армијата ни јакне, таа ја обезбедуваме, сака ја обезбедуваме сигурноста дома, на истиот начин на кој што сите сојузници на НАТО се обединети во политиката и обединети во воената одбрана. Оваа вежба е манифестација на способноста на армијата на Република Северна Македонија, бидејќи е резултат на долг планирачки процес, а изработена е согласно едногодишниот план за вежби на армијата и воздухопловните сили на Соединетите Американски Држави. Изложбата и прелетот изгледаа импресивно и затоа им честитам на министерката и на амбасадорките за одличната организација. Продолжуваме заедно во градењето на моќна одбрана и на Северна Македонија и на Алијансата. Ви благодарам.